Законот за забрана на пушењето се менува. Во делот каде што ќе биде дозволено пушењето, терасите и летните бавчи нема да смеат да имаат покриви ниту дополнителна опрема која на објектот ќе му дава затворен карактер. Ова го предвидува предлог законот за измени и дополнување на законот за заштита од пушењето, кој вчера на собранието му го предложија пратениците од ВМРО-ДПМНЕ. Како пратеник ќе дадам поддршка на измените на законот за заштита од пушењето, предложени од нашата пратеничка група, во која се предвидува пушењето да не е забрането на тераси и летни бавчи од ресторани, кафулиња, летни дискотеки во периодот од 1 март до 31 октомври. За мене не е прифатливо да се дозволи пушење во затворен простор. Примената на законот за заштита од пушењето ќе има позитивни реперкусии врз здравјето на луѓето. Од разговорот со многу граѓани, кои што ги имаме како пратеници, има позитивни размислувања за примената на законот, дури од пушачите кои тврдат дека ќе се откажат или ќе ги намалат бројот на испушени цигари. Пушењето на отворено не треба да се забранува, коментираат и пушачите и непушачите. Нека напрат не кажам, барем да се пуши, или нека напрат простори внатре. И дома јас сете сакам да клам плаката, пушита невестата, тој внуко, сино пушат, мене ми смете и бегам јас. Да ти кажам. Е сега, за надвор, века, за надвор исто не требало пушење, ама надвор си е надвор, што се вели. А натре, во затворена просторија, смета. Ова треба да се разреши, дима. Не може како кучина да пушиме надвор цигари. В кафетерија влегваме за цигари да запалиме. И пратениците од СДСМ се за заштита на здравјето на луѓето, но за законот кој стапи на сила од почетокот на годинава, уште при неговото донесување предупредиле дека ќе биде тешко да се имплементира. Ова е по кој знае кој пат менување на ставот на ВМРО-ДПМНЕ. За подсетување само пред една недела заменикот председател на владата Пешевски изјави дека нема да се попушти. За само после една недела пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, знаеки дека има официјална најава од пратениците од СДСМ за измени на законот, под притисок на јавноста и угостителите во пресрет на утре закажаниот протест понудија одредени измени на законот. Она што сакам да го соопштам е дека пратеничката група на СДСМ во најкраток можен рок ќе поднесе измени на законот со предлог решение кој ќе биде во согласност со европските стандарди. Измените кои ќе ги предложи опозицијата ќе се однесуваат на измени во просторот на угостителските објекти и терасите во согласност со европски стандарди, а угостителите во меѓувреме се борат со загубите. Осетивме доста се осети на прометот, на профитот, на во работата, бидејќи знаете, традиција е во Македонија и во нашиот град кафе и цигари. Му е скратено тоа задоволство на пушачите и преферираат да не излегуваат, бидејќи знаете, не може да си го обават своето задоволство. Предложените измени од владеачката партија очекуваат дека барем малку ќе им ја олеснат состојбата. Тоа е големо олеснување за нас, бидејќи знаете, тој сепак летна тераса, летна бавча, не може да му се воведе ред на гостинот да му забрани надвор, бидејќи тоа надвор. Сепак тоа е големо олеснување. И пратеникот Котевски верува дека на овој начин ќе се најде решение и за пушачите и за непушачите. Предложените измени ќе бидат во насока на подобрување на финансиското работење на гостителите во тој период од годината од 1 март до 31 октомври и сигурно се во насока на она што го бара и дел од гостителите. Туристичко-угостителската комора уште пред една недела ги повика сите угостителски објекти во државата утре на протест, изразен преку затворање на објектите 24 часа, започнувајќи од почетокот на нивното работно време.